Зимското сонце ги врати пазарџиите на градскиот пазар. Денес во Штип богата понуда, граѓаните пазаруваа вообичаено за цела седмица. Пазарџиите задоволни од прометот. Времето убаво, значи излава народот пазаруват. Имаме цена мандарина 49 динара, банани имаме 40 денари, лимони имаме 50, јабука имаме 25 денара, компир имаме 25, крумит исто 20 денара, портокал 26 денара имаме портокал. Така убав. Ова зима цените на градскиот пазар во Штип останаа непроменети. Граѓаните велат изборот е добар и купуваат според потребите. Добар е, добар е пазарот. Што ќе си купите? Лимонче, ајварче. Готово ајварче. Ќе купиме некоја салата сега, марулка. Мандаринка од овошје, бананки. Шо за нас, шо за внуци. И така. А цените како? Добро, добро, добро. Не е многу скапо воопшто ако се земе, ама. Производите кои се вбројуваат во здрава храна секогаш актуелни. Кинеска салата зависи од големината, од 50, од 40 парче. Ќелјот е 60 денари парче, броколата 200 денари, малку се качи броколата, 200 денари килото, целер останува исто, од 10 имам до 80 парче. Моркова 40, ѓумбурот 200 денара, цвеклото 30. Трупката или редоката исто 30, пашканато има од 10 до 40 денари, магданосот 20 денари и кромидот 25. Лукот домашен 300 денара кило. Раздвижено на градскиот пазар во Штип беше во текот на целиот ден.